Почитувани гледачи на МНЕТ телевизија, ново издание од спортскиот магазин Трибина, во кој што разговараме со одбојкарот Стефан Алексов, кој што е член на одбојкарскиот клуб Штип Угода, кој што всушност беше избран за најдобар спортист на град Штип за изминатата 2024 година. Најпрво благодарам за тебе за одвоеното време и прифатената покана, да поразговараме малку повеќе за сите овие успеси и до она нели најголемиот примат да бидете спортист на град Штип. Ти благодарам за поканата, чест ми е да бидам гостин во твојата емисија. Чувството е прекрасно да бидам избран за спортист на град Штип за изминатата 2024 година. Тоа покажува дека моите резултати, мојот труд, мојот напор е препознан од мојот град и сум пресреќен. И сега, за да се стигне до тој голем успех, од каде е те љубовта кон одбојката? Ќе те навратам скрос на почетокот. Може би имало некој друг спорт кој што спортувал или одбојката беше првата љубов? Сум спортувал, почнав фудбал да тренирам, тоа беше многу краток период. Имам тренирано борење исто така кратко, среќа се откажав на време. Одбојка почнав да тренирам прилично доцна од вообичаено на мои 18 години. Така. Кога мојот професор по физичко, Мијалчо Манџаров, поздрав до него, така, го препозна потенцијалот во мене и ме насочи кон одбојкарски клуб тогаш Мавис, денес Штип Угода, така, да тренирам и ми каже со зборовите: тренирај, биди упорен, еден ден ќе бидеш репрезентативец. И ми се оствари тоа. И сега, патот на кој што се води рече на 18 години започна, што е доцна, нели, во однос на сите други кои што започнале можеби на 10, на 12 години. Какви беа почетоците, првиот тренинг, првиот надпревар кој што се го има? Се сеќавам првите чекори, јас како што кажав почнав доцна и ги прескокнав почетоците, теорија, така, некои такви. Па и оние младенски категории, кадет, пионер, така. Почнав да тренирам директно со топка, напад, блок, одбрана. Многу ми беа нејасни тие некои работи, како оди во кец, оди во шеска, зони, ништо не разбирам. Так. Од страна изгледа лесно, но так. И полека со текот на времето напреднав, многу брзо напреднав и за некој краток рок го направив првиот трансфер во Проби Штип. Стигаш во Проби Штип, како те прифатија во клубот ете? И какви беа пред се, колку време после првиот тренинг го правиш трансферот? На 18 години започнаш, кога заминуваш во Проби Штип? Не знам, точно мислам дека после 3 години. После 3 години во Штип заминувам во Проби Штип. Проби Штип тогаш има посериозна екипа, има поголеми амбиции. Тогаш играв на позиција среден блокер, што сега е различно од денешната позиција. Така. И кога заврши таа сезона се вратив во Штип и првенството тука го завршив на позиција среден блокер. Следната година, 2019, заминав во Струмица, но поради ситуацијата со пандемијата таа сезона се прекина. Така. Следната сезона исто остана во Струмица, каде што мојата позиција од среден блокер ми ја смени тренерот, станав коректор и сум пресреќен поради тоа. И сега да и појаснам на гледачи што е разлика од една до друга позиција. Која е улогата на тие две позиции во самата игра во одбојката? Искрено среден блокер е многу потешко. Има многу повеќе скокови, многу повеќе движења, за разлика од коректор. Коректор е најчесто кога има лош прием, таквите топки се дигаат кон коректорот да ги коригира, да нападне, да земе поен од тешки ситуации. Среден блокер не сакав да играм поради тоа што кога ротацијата едниот среден блокер оди на сервис, излага либерото, улага во предна линија другиот среден блокер и кога завршиш со серва, ти цела ротација треба да бидеш на страна. Так. И тоа ми беше некако проблем и не ја сакав таа позиција. Сега си пресреќен со оваа позиција. Ти имало можност во Струмица да се сета тоа примити од тренерот и да добиеш таа. Каков беше престот во Струмица? Со оглед на фактот дека Струмица знаме доминира во одбојката во Македонија, веќе ми се чини 7-8 сезони си шампиони. Така. Па престојот во Струмица
беше тешко да се навикнеш да живееш сам во однос на тия некои работи, не си навикнат сам да перална, перење лишта, Така. постилање садови, некои такви работи, кои дома ти биле, да речем, овозможени од родителите, а тука мораш се сам да правиш во поглед на тоа. Во поглед на тренинзите беа на повисоко ниво за разлика од овде во Штип и исто така брзо напреднував, ја дигав формата и стигнав и до репрезентација. И сега Струмица знаеме дека доминира, претпоставам дека конкуренцијата можеби на твојата позиција или во самиот тим била доста поголема. Значи треба да бидеш во топ форма, да се избориш и за минутажи и за сето тоа кое што носи. Така е, да. Во Струмица конкуренцијата на сите позиции беше навистина поголема за разлика од Штип и треба да се избориш, да бидеш упорен, да работиш и да стигнеш да играш повеќе. Значи како член на Струмица добиваш повик да бидеш дел од репрезентација. Да. Какво беше тоа чувство дека добиваш повик да бидеш дел од репрезентацијата? Ти се веруваш или во тие први моменти кога го доби повикот? Па искрено не верував, но отпосле сватив дека навистина сум повикан и одма ми текна на професорот кога ми кажа тие зборови дека на ден ќе бидам репрезентативец и навистина прекрасно е чувството. Со репрезентацијата прв пат мислам бев во 2019 за квалификациите за Европското првенство. Потоа имам учествувано на Медитеранските игри, имам настапувано во Европската сребрена лига каде го освоивме третото место во 2022. И сега првиот собир со репрезентацијата, патуваш ето че ти подеш на собирот со репрезентацијата, какви беа чувствата? Можеби повара совет, мисли на некои поискусни или како ете ќе те прифатат таму, какво ќе биде сето тоа? Па јас повеќето од репрезентативците ги знаев, во Струмица, во клубот ги знаев и да, побарав совети. Првите импресии, прв надпревар, публика, има ли разлика можеби ако настапуваш пред публика за клубот и пред публика кога е во прашање репрезентацијата? Па да, има разлика. Кога си со репрезентација тоа е свето нешто и тогаш треба да го оставиш срцето на терен. Додека во клубот можеш малку повеќе да бидеш опуштен и повеќе да си дозволиш да бидеш едноставно поопуштен. После Струмица се враќаш во Штип? Да, после Струмица освоивме 2 сезони поред, 2021-2022 освоив со Струмица дупла круна Лига и Куп, исто и следната година така. 2023-2024 се враќам во Штип и Штип угада покажа амбиции за достигнување на високи цели, освојување на Лига Куп. Мислам, не беа тие директни амбиции, но се работеше на тој план да полека да влеземе прво во првите 4, а потоа секи си дојде на своето. Нас успех ни представуваше да влеземе во првите 4 екипи. Го постигнавме тоа и како што кажав, едно по едно ќе си дојде со малку среќа и напорна работа, успеавме да го освоиме одбојкарскиот куп и станавме прв клуб во историјата на град Штип кој има освоено куп во екипен спорт. И сега тој куп се одржуваше овде во Штип во салата Јордан Мијалков пред практично домашна публика, каде што доминираа Штипени во однос на останатите екипи кои што има навивачи. Какви беа советите можеби од тренерот Кристијан Ристевски пред самото одигрување на тој завршен дел од купот на Македонија во одбојка? Па советите беа да бидеме послушни тоа што го работевме на тренинг, тоа да го прикажеме и да не размислуваме на резултатот. Ако има нешто што да се забележи, ќе се повика тајмаут, тој ќе даде конкретен совет што треба да се направи. Ние си изигравме како што изигравме, покажавме дека со повеќе работа може да се направат успеси. Надпреварот беше
прекрасен вистинско финале во вистинска смисла на зборот. Јас мислам дека таков финале во историјата на македонската одбојка помеѓу македонски клубови се нема играно и имаше пресврти, на крајот успеавме со 3-2 во сетови да ја победиме за прв пат екипата на Струмица и Твојот поранешен клуб. мојот поранешен клуб, така е. Какви беа можеби фактот дека играш против твојот поранешен клуб? Можеби дали беше некоја предност за тебе, Па не познавајќи предност, играчите? не предност дека е постоела, дека сум знаел што тие ќе направат, но надпреварот го играв со цело срце и сакав да победам и многу добар надпревар одиграв. И сега, таму беа тие два надпревари, кој беше можеби повеќе тежина, дали на првиот или на вториот надпревар, односно на финалето? Во финалето беше потежок. Финалето дефинитивно потежок. Сепак си стигнал до крајот и целата работа, ако не освоиш или ако не го направиш тој успех, ти пропаѓа. И сега кога зборуваме за овие големи надпреварувања, двојна курна со Струмица, ете и лани купот со Штипогуда, бевте вице шампиони во лигата. Имаш некој искуство, си игра многу надпревари пред публика. Каква е чувството кога ќе излезеш да играш финале пред полна сала, публика, многу еуфорија, навивање, скандирање, или ако резултатот е тесен во полза на вас, па противничката публика нели навива? Поради тоа што игравме во домашна сала, на домашен терен, публиката многу ни помогна, направи прекрасна атмосфера и како што кажав, сите сме заслужни, но и публиката е заслужна за нашиот успех. Ветер во грб. Така е. Сега, оваа сезона амбициите даде една изјава кога беше прогласен за спортист на годината земја телевизија. Имате неколку засилување, почна првенството. Кои ќе бидат плановите? Ќе се напаѓа освен одбрана на куп титулата, ќе се напаѓа титулата во лигата? Да, имаме засилување во клубот, имаме тројца интернационалци од Бразил, од Белорусија и ланскиот играч од Иран. Имаме исто така засилувања од македонското првенство. На позиција техничар, либеро, имаме друг коректор и неколку репрезентативци исто така. Дури и од помладите има во младински категории кои се репрезентативци. Амбициите се исто така големи. Се надевам дека ќе успееме да ја одбраниме ланската титула во купот, а исто така имаме амбиции за освојување на лигата. Значи лани ја сопревте таа доминација во купот, но Струмица оваа сезона се надеват и во лигата да ја запрете доминацијата. Па со напорна работа и со Господ напред се надевам дека ќе успееме. И сега, со оглед на фактот дека имаш големо искуство, неколку титули освоени во лигата и во купот, ако направиме некоја паралела на изминатите сезони, значи ли дека оваа сезона можеби имаме поголема конкуренција и во квалитет пред се? Па да, имаме поголема конкуренција во другите екипи, исто така има засилувања, нема да биде лесно, но јас верувам во нас, верувам во тоа што го тренираме ние, тренизите се навистина квалитетни и се надевам дека ќе успееме со сите да се избориме машки. Сега, тоа што јавноста не го знае, аз се однесувам внатре во атмосферата на самата екипа. Кога одите на некој голем надпреварување и со Струмец, и сега со Штип, што практично се случило за време пред надпреварот, по надпреварот или во собликувалната, кога пред се ете некој надпревар го можеби е тесна разликата во полза на вас или во полза на противникот? Па пред надпреварот во ред малце сме поопуштени, но за време на надпреварот кога влеземе во сала, послушност, дисциплина и сето тоа што се каже треба да се испочитува, тоа го правиме. По надпреварот зависи, ако победиме, се разбира, атмосферата е позитивна, шали, дружби. За време на надпреварот се разбира доколку водеме, нормално повеќе се мотивираме, доколку губиме, се обидуваме да останеме смирени и да се бориме до крај да го завртиме сетот или да направиме нешто во наша полза. Оние, бидејќи нели имаме прва одбојкарска лига во која што нели настапува Штипогуда, се надпреварувате ниво на цела Македонија. Имате патување до Тетово, до Струмица. Како изгледа еден ден на еден професионален ракометар всушност
од тренинг па до патување, да, односно на одбојкар така, до на тренинг, на патување, стигате таму неколку часа, некој рутина ако имате за време на патот? Имаме некоја рутина да стигнеме неколку минути, односно пола час до час пред одигрување на надпреварот, да се навикнеме на климата таму, да се одмориме малце од седењето во комбето и некои такви слични работи, да едноставно да се одмориме од патот и да влеземе во салата подготвени како што треба. Има ли некоја рутина која што ти ја преферираш, не знам, во смисла на слушање музика или на читање книга со цел да се опуштиш, да ги тргнеш мислите, Па а да се не, насочиш на преварот? најчесто додека патувам се трудам да одмарам него, користам телефонот и се трудам најчесто да одморам и тоа е мојата рутина. Оваа сезона, кои ќе бидат оние екипи кои што можеме да ги издвоиме како некои кои што ќе се борат и во лигата и во купот? Дефинитивно во првите 4 екипата на Струмица, ние Штип-Угода, потоа екипата на Работнички и мислам Борец од Велес ќе бидеме првите 4 екипи кои што ќе се бориме за местото. Тоа претпоставам дека ќе бидат и комбинацијата ќе биде исто и за во купот и во лигата. Да. Сега Екипата на Работнички така, доста се засили со двајца интернационалци од Грузија на позиција примач и техничар. Исто така го зема за примач играчот од клуба од Велес и сега се комплетни и мислам дека ќе ни прават проблем, но како што кажав, верувам во нас и во тоа што го работиме. Претпоставам дека правите можеби некои анализи на противниците. Па да, пред кој секој надпревар имаме анализа, видеоанализа каде што тренерот ни посочува на кои детали да обрнеме повеќе внимание и до сега се успешни. И сега, со оглед фактот дека рече си имаш настапувано низ цела Македонија по спортски сали каде што се игра одбојка, какви се условите? Има ли добри услови за да се одигра на одбојкарски надпревар? Искрено условите не се толку многу лоши, но може да се поработи малку повеќе на инфраструктурата, во зима да бидат топли салите, да има најосновни услови за одржување на надпревар, да има топла вода, некои ситни работи што ќе придонесат за малце поголемо ниво да се дигне одбојката во Македонија. Колку тоа влијае, особено ако отидете во сала да играте каде што реално нема грејење, а се игра, не знам, можеби во почетокот од месец февруари, каде што реално во салата, особено ако е некоја поголема, температурата е 3-4 степени. Па да, представува проблем, се загреваме, но тие што се втора постава, да речем, што треба да влезат, треба цело време да бидат активни, да бидат загреани и проблем е, наистина е проблем. Доколку се реши тој проблем, ќе биде многу подобро. Кога зборуваме за квалитетот, кажавме дека од сезона во сезона се подобар и подобар, тоа значи ли дека имаме се поголеми интереси кај младите за одбојката? Еве конкретно во Штип и во вашиот клуб. Па да, има доста деца кои што се заинтересирани и напорно работат, пред се талентирани и имаат потенцијал и се надевам дека тие ќе го следат нашиот пат и ќе направат нешто за да постигнат некој успех по кој ќе бидат памтени. Има ли некој може од младите одбојкари кој што се консултира со вас, бара совет, мислење? Па да, има доста млади кои што не следат на нашите тренинзи, доаѓаат и напредуваат. Така, и сега ќе те вратам во Струмица, спомна дека тоа е всушност една жртва треба да направиш, бидејќи имаш потешкоти, живееш сам, треба сам да готвиш, перење, одиш по ресторан сам да јадиш и слично. Колку тоа е тешко и колку тоа психички влијае врз еден професионален одбојкар кој што е одделен од семејството. Пред се ако зборуваме пак оние кои што патуваат, те спомна од Тиран дошол во Македонија, што е многу километри. Како е чувството и за тебе и за нив? Па без семејство е многу потешко, како што кажав. Треба да се навикнеш сам да живееш, но ја знаеш целта зошто си отиден таму и знаеш дека мораш да го поминеш сето тоа што следува, мораш да се избориш и како што кажав, кога ја знаеш целта, не е толку тешко. А како се прилагодувате овие интернационалци кои што се овде во Штип? Како се прифатени од ваша страна? Како ми оде со јазикот? Па се разбираме доста добро. Добро се прифатени, ние сме таков народ
гостоприемлив, да Так, кажем. Топъл народ, И так. топъл народ и се дружиме доста често. Спомнавме, ова е за машката одбојка. Каков интерес за женската одбојка овде во Штип? Има ли Женската интерес? одбојка, да, тоа ќе го кажев, има многу поголем интерес за женската одбојка отколку за машката одбојка. Која е можеби причината да има Па не знам, можеби ја сметат одбојката за повеќе женски спорт, предпоставувам. полесен можеби? Полесен можеби, И да, сега нема контакт. кога зборуваме за тој полесен спорт, за разлика од фудбалот каде што има многу поголем контакт или од ракомет од кошарката, има ли моменти каде што некој од одбојкарите знаат да се случи да се повреда, да има некој посериозен Па има повреда? такви некои несакани ситуации кога на доскок може да ти климне нога, да нагазниш некој на паѓање на доскок на блок. Има разни повреди што може да се случат, но се многу помали за разлика од фудбал, кошарка, ракомет и Така. другите спортови. И сега од аспект на бидејќи си професионален одбојкар, член на репрезентација на Македонија, може ли да се живее професионално од ова? Од платата која што еден одбојкар може да ја прима, да живее и да работи професионално само со одбојката, без при тоа да мора да работи некоја друга работа? Па искрено многу е тешко, да бидам искрен не може да се живее, бидејќи тренираме по 2 пати на ден, сабајле навечер, имаме доста тренинзи и ако не се посветиш директно на одбојката, нема да можеш да успееш да направиш некој успех. Но како што кажав, тешко се живее и мораш да најдеш некои други приходи како би можел да Значи едноставно си функционираш. принуден да мора да бараш алтернатива, а при тоа жртва правиш со тоа што толку професионално не си посветен. Да. Како му е пример на овие кои што доаѓаат, ете спомна од Иран, од Белорусија ми се чини, какво е првенството таму, нивното искуство за и која е причината да дојдат конкретно во Македонија за да играат одбојка? Па не ја знам причината конкретно зашто се дојде ни. Предпоставувам тренерот има направено анализа и има видено за каков играч станува збор и как се договориле и Може па и полесно е од Иран да дојдеш во Македонија па да се isfрлиш во Европа. па можеби таа е целта, не сум сигурен. Така, една одскочна даска што би рекле Да. да има. Колку радовиш ќе биде ова година, ми се чини домаќин на таа завршница од купот, значи пак ќе биде блиско до кај пак имате поддршка од аспект Не на ја тоа. знаев ова информација. Супер, да. Купот пред една година мислам беше организиран во Радовиш. Салата е навистина прекрасна, мислам дека е реновирана Да, сега. сега има подобри услови, особено за одбојката има многу подобри услови. Па се надевам дека ќе биде супер таму. Имаше ли тогаш публика од Штип? Да, имаше тогаш публика од Штип и атмосферата исто беше на големо завидно ниво. Значи може да очекуваме дека ова сезона, односно ова завршница од купот повторно да има доста поддршка и колку е важно кога ете можеби ајде ова година беше претходно во Штип, ете Радовиш, што правиме ако некој се случи да во Прилеп Битола доаѓаат ли Штипен да ве поддржуваат на некои надпревари Па да, има Штипјани кои што цело време ги следат нашите надпревари, се организираат, некојаш и клубот знае да организира превоз за навивачите на Штип УГД и се надевам каде и да биде дека нашата публика ќе не бодри и ќе ја покаже нивната поддршка. Сега на крајот од самата емисија, кој би бил некој можеби твој совет, некој твој мислење пред се до младите? Не мора конкретно ете за одбојката, иако нели спомнам 18 години си започна што е доцна нели, може да се случи, пак ќе речем тоа некој реток исклучок. Да, мојот совет до младите одбојкари е колку и да е тешко, никогаш да не се откажуваат, да веруваат во себе, да работат на себе, да ги следат своите соништа, да веруваат на тренерите и дека се што сакаат може да се оствари со напорна работа. Веруваш ли ти во твојот сон, ете, спомна на 18 години, да стигнеш до сето ова кое што го имаш? Па, подсвесно некако бев сигурен, бев убеден дека ќе стигнам далеку, но имав и мали сомнежи дека стар сум 18 години, знаеш, нема да успеам, ама не се откажав и успеав. Верува ли можеби твојата фамилија или твоите пријатели, другари? Па да, веруваа во мене. На 18 години започнуваш нели со оваков спорт. Да, веруваа во мене, ме поддржуваа
имаше моменти каде што сакав да се откажам, тие беа причината поради која што не се откажав. Кои беа може и причините за да се откажеш? Па, како што почнав на почетокот, играв среден блокер, разговорав со тренерите, не сакам да играм оваа позиција, сакам да ја сменам. Тие беа убедени дека среден блокер е позиција токму за мене и тука се јавија првите сомнежи, не сакам да играм одбојка, ова е крај. Така. Ама Се успеа да на крајот ете среќи да се насменеш и би рекли да можеш да останеш во одбојката. Го следеше твојот сон, стигна и во репрезентација. Кои се можеби твоите планови и цели во иднина? Па моите планови и цели во иднина е имам размислувано за да заминам во друг клуб, но мислам дека ќе останам овде во Штип поради тоа што клубот има навистина големи амбиции за во иднина и сакам да помогнам кон остварување на истите и се надевам со малку повеќе работа и вистински луѓе на вистински места дека Штип еден ден ќе стане одбојкарски центар. Размислуваше за заминување во друг клуб од Македонија или можеби во странство? Во Македонија. Имав доста понуди, но останувам во Штип. Можеби размислуваш или дали би се одлучил за таков чекор да имаш интернационална кариера? Искрено не размислувам на тоа. Од која причина? Можеби дека ќе бидеш одделен од семејство, од пријатели или? Не поради тоа, едноставно се го осеќам моето тело, годините, не сум спремен на такво нешто. И сега ако направиме на паралела, пошто спомнимат играно нели во таа европска лига, какви се соседните држави кога го прашнат бојката? Па сите соседни држави, исклучувајќи Албанија, имаат квалитетни репрезентации и одбојката е навистина на многу големо ниво. Значи може да кажем дека имаат подобра одбојка, мислам во квалитет во однос на Македонија. Да. Србија, Бугарија, Грција, тоа се репрезентации кои што имаат голем квалитет и се неколку нивоа над Македонија. И сега кога спомна за развојот на одбојката, како се развива кај нас одбојката? Го следиме ли чекорот со тие соседни? Во последно време интересот за машката одбојка е поголем поради тоа што повеќе екипи во македонското првенство се засилуваат, донесуваат странски играчи, а со тоа и интересот за домашните играчи расте, бидејќи тие имаат од кого да гледаат, имаат некој пример и навистина во последните неколку години и успесите со репрезентација придонесуваат за подем во одбојката во Македонија и одиме на добар пат. Кога спомна репрезентацијата, што може да очекуваме во следниот период од самата репрезентација? Па сега во јуни и во август имаме квалификации за европско првенство против екипите на Грузија и Грција. Лани ја победовме репрезентацијата на Грузија во гости, сега ја пречекуваме тука, а на гости одиме во Грција да го одиграме реваншот од надпреварот. Така, и што може да очекуваме од овие надпревари? Па се надевам дека победа над Грузија и евентуално бод од надпреварот против Грција ќе не одведе во четврто европско првенство поред. Значи може да очекуваме дека Македонија ќе биде дел од тоа европско првенство. Здрави со Господ напред, се надеваме дека ќе успееме да се избориме за четврто европско првенство поред. И сега на крајот само ќе спомнеме дека покрај наградата која што ја доби за најдобар спортист на град Штип беше прогласен најдобар у категорија сеньори. Какви беа импресиите кога цела публика, цела сала нели собрана тука дава поддршка, се качуваш на подиумот, тој говор кој што го имаше кон присутните, какви беа тие емоции, тие? Па чувството навистина е прекрасно, поминаа неколку дена, мене емоциите уште ми се тука, не се заминати. Она цело време напорната работа, трудот, дисциплината, пожртвуваноста, на крајот се исплати кога видиш дека квалитетот е препознаен во твојот град и чувството дека од екипен спорт, каде што е многу потешко да добиеш вакво признание, е исто така потешко бидејќи во екипен спорт и индивидуален спорт од
индивидуалец во индивидуалниот спорт зависи се. Овде ти џабе си најдобар ако со твојата екипа немаш направено никаков успех. Да. Јас ќе ти се заблагодарам за одвоеното време за гостувањето. Многу среќа и се надам дека оваа сезона покрај тоа што Штип Пугуда ќе одбрани титулата во купот, ќе ја напаѓа и таа лигашка титула и ќе има двојна радост овде во Штип и да се надеваме дека ќе заигра и во Европа. Да, се надевам дека ќе успееме да го направиме тоа што го планираме. Ти благодарам уште еднаш за поканата. Мило ми беше што сум гостин во твојата емисија и поздрав. Почитувани гледачи, ова беше се од денешното издание на спортскиот магазин Трибина, во кој што разговаравме со одбојкарот Стефан Алексов, кој што беше избран за најдобар спортист за 2024 година на град Штип. Останати бадатно со програмата на М-нет телевизија.